Секој 9 смртен случај во земјава кај новороденчиња е поврзан со аерозагадувањето. Бебињата и малите деца се најизложени на ризик од смрт и од лошо здравје поради загадениот воздух, покажува извештајот на УНИЦЕФ Почетоци без див. School-age children are also exposed. They're still developing. We know, of course, that infants are the most vulnerable, but children throughout the childhood exposed to pollution can have impact on their lung development, brain development, other organs, can have impact on absenteeism because they're sick more often and therefore miss school. But even more worrying, can have impact on their cognitive development. Падот на температурите и стартот на грејната сезона е почеток на долгите редови со пациенти кај матичниот и семен лекар Мира Атанасова. Семејството Поповски е најчест посетител. Причината за оваа состојба е загадениот воздух. Нема ништо, се базира на загадениот воздух. Поготово зимно време, не можеш да проветриш, не можеш да ги прошеташ децата, едноставно мириса константно по цели зима, на пластика, на гума, чад, магла. Впрочем, и не е ништо ново, си тоа знаеме, се будиме со тоа секој наредниве 10 години. Доктор Атанасова во незината работа се соочува со деца, најчесто со долги кашлици, каде нема потреба од антибиотик, но најчесто имаат потреба од пумпи за дишење. Честа појава се обструкција од непозната природа, а децата најчесто завршуваат со болничко лекување. Сметам дека има голем удел аерозагадувањето, греењето на отпад, греењето на дрва, тој стар начин на греење. Значи, и здравствените власти, и владата наша, мора да преземат мерки, затоа што па ние најчеста симптоматологија кај нас во ординација што е? Тоа е на кашлица, можеби на почеток сува, после неколку дена ќе стане продуктивна. Тие деца мораме да ги третираме амбулански со целиот совет што ќе го дадеме, со целата терапија и подкрепа и профилаксија и симптоматска. Се трудиме дома да ги решиме, амбулански да ги решиме, меѓутоа не мала цифра, да ви кажам искрено, завршуваат и на клиниките. Во Институтот за јавно здравје редовно ги следат сите објавени јавни информации за загадениот воздух. Според правилникот на Министерството за животна средина, дозволено во текот на една година само 35 дена присуство на PM10 частичките во воздухот да биде над дозволената граница. За оваа година тој период е веќе надминат, а есента и грејната сезона се на почеток. За ова влијание имаат пожарите и палењето на дивите депонии. Преку носот влегуваат и го афектираат мозокот. Така да сите овие исходи што ги кажавме, дефицит на внимание, аутизам, децата покажуваат слаби резултати кога ќе тргнат на училиште, послаби резултати, делуваат како дете кој што не може да се концентрира, да задржи фокус, да задржи внимание. Сето тоа може да се поврзе и се поврзува веќе со аерозагадувањето. Тоа е причина повеќе да ние како држава превземеме сериозни, а да не зборувам дека тоа дете предвремено е практично осудено да на рана возраст развие инфаркт или мозочен удар. Се почесто гледаме дека тоа се исходи здравствени преку статистиката што добиваме од Државниот завод за статистика, дека се тоа здравствени исходи кои што ги гледаме на се помлада возраст. Значи гледаме луѓе со мозочни удари, со инфаркти на 30-40 годишна возраст, па дури и смртни случаи, иако се помалку во однос на, да речеме, лица од 65 годишна возраст. Според извештајот на УНИЦЕФ, загадувањето на воздухот ни одзема повеќе здрави години од животот во успоредба со кој било друг поединечен еколошки фактор. Представничката на организацијата во земјава Лесли Милер апелира да се размислува како да се подобри прочистувањето на воздухот во домот и на работното место. Службите во Министерството за животна средина го разгледале најновиот извештај на УНИЦЕФ Почетоци без див, но како што велат, за проценка на влијанието на загадениот воздух врз здравјето на луѓето, одговорни се Институтот за јавно здравје и Министерството за здравство. Мерките за намалување на загадувањето на воздухот се пропишани во националните и локалните плански документи. Министерството планира да подготви нов закон за квалитет на воздухот, со кој комплетно земјата ќе се усогласи со европското законодавство, а во ноември ќе започнат и подготовките на новите национални плански документи за подобрување на квалитетот на воздухот, во чија изработка ќе се вклучат и други ресори, како енергетика, транспорт, земјоделие.
Од град Скопје не сакаат да коментираат за извештајот на УНИЦЕФ. Градските власти имаат капацитет и можност да ги спроведат препораките, но и да дадат свој за да се намали аерозагадувањето, вели Горијан Јовановски, советник во град Скопје од Зелен хуман град. За жал се соочуваме со еден политички инает кој што се проследува од администрација во администрација, за да се игнорира овој проблем, горлив проблем кој што одзема 5000 животи во Македонија годишно, иако не се наоѓаме во воена состојба, исклучиво од инает и исклучиво од приоритизирање на други катастрофално глупи проекти според мене, на поставување, не знам, споменици каде се ме требале или за градење тон нови патишта кои што никако не се довршат, наместо да се фокусираме на нешто што ги убива, буквално ги убива нашите граѓани. Невена Георгиевска од Одва иницијативата и советничка во општина Карпош од Независни за Карпош вели дека податоците во извештајот на УНИЦЕФ се драматични и не е јасно зошто властите не се трогнати од тоа. Едноставно не знам зашто не можам да сватам, се работи за иднина на оваа земја. Ако збориме за патриотизам или за нешто што се прави за земјава, а да не гледаме на овие цифри со загриженост, не ми е разбирливо. Основното училиште Невена Георгиева Дуња во Скопска Киселавода новата учебна година ја започна со чист воздух во сите 20 училници. Поставени се внатрешни пречистувачи, а од училишното раководство ни појаснија дека прават и годишни стратегии за заштита на здравието на учениците. Се работи на подигнување на екосвеста кај најмладите. Ние како училиште имаме посебен екотим кој делува во текот на целата учебна година за подигање на еколошката свест кај учениците, создавање здрави навики кои се основа за успех и на наставниците при работењето во здрава животна средина, а и на учениците. Градоначалникот на Киселавода Орце Ѓорѓиевски најавува и дека сите 230 училници во општината наскоро ќе добијат внатрешни уреди за прочистување на воздухот. Според него, потребен е само добар менаџмент. Ова е донација од општествено одговорна компанија и општината ја чини 0 денари. Обично се фокусираме во нашата држава често пати, и тоа е пракса во минатото, на санирање на предизвиканите проблеми, но не сме се потрудиле детекцијата да ја најдеме зистите, односно да констатираме од каде доаѓа и произлегува сето тоа. Токму за таа цел поставивме една мерна станица, како никогаш досега во минатото, во дворот на фабриката цементарница, која што нормално треба да ја проследува друга институција, да ги гледа состојбите таму, да прави редовни проверки и да работи на терен ако е потребно, а тоа е градот Скопје и службите под Министерството за животна средина. УНИЦЕФ апелира земјите од регионот, вклучувајќи и Македонија, да посветат повеќе внимание во борбата со аерозагадувањето, да ги поддржат енергетската ефикасност, пристапот до чиста енергија и да ги заштитат бремените жени и децата од загаден воздух. За ова не се потребни меѓусебни обвинувања, туку заедничка акција и на владата, и на институциите, и на општините.